Popiske има и мора да се направи. Децидни и денеска владеачкото мнозинство, додека опозицијската ВМРО ДПМН и Пакинатом утврди дека најприфатливо решение за оваа операција да биде спроведена е со отпечаток на прст. И денеска партиите во клинчот како законот за попис во второ читање се најди на Комисијата за европски прашања. Ваквите нивни предлози имаат единствено за цел одолговлекување, односно откажување од операцијата, огромна статистичка операција наречена попис после 18 години. Обезбедување на фингерпринт е навистина нешто што не дава сигурност во целата постапка. Образложенијата дека тоа е скапа операција и ќе треба време не држи, затоа што таква одлука за набавка во Државната изборна комисија за таква апаратура има. Од Алијансата за албанците пак вела дека гаранција за успешно спроведена операција би било членовите на комисијата за попис да ги избере владата. Реализатор на поратоците да не биде ДЗС, затоа што ние не веруваме во тој орган, бидејќи истиот е еднонационален, бидејќи од 9 главни одделенија нема ниту еден член албанец. Ние бараме пописот да го спроведе комисија за државен попис, кој ќе биде под надлежност на владата и таа ќе ги бира членовите. Само на овој начин ќе можеме да зборуваме за достоинствен закон за попис. Лидерот на Левица Димитар Апасиев пак се огласи со статус на својот Facebook профил, посочувајќи дека без консензус оваа операција нема да има легитимитет. Шверцерот во собранието продолжува. Еден од најважните закони за населението, законот за попис кој денеска помина на дневен ред по скратена постапка и со злоупотреба на европското знаменце веќе утре на комисиска расправа. Тоа значи дека опозицијата нема ниту 24 часа за поднесување на амадманите. Вчера остро на ова се спротистави и другиот пратеник на Левица Крмов во собранието и побара предлог законот да биде тргнат од дневен ред. За сега нема поместување на позициите меѓу власта и опозицијата во врска со закон за попис кој што денеска во второ читање беше на Комисијата за европски прашања. За утре пак веќе е најавена и седницата за пратенички прашања, на која што исто така се очекува оваа тема да биде меѓу приоритетните.